Здраво, јас сум адвокат Весна Тренковска и денес би сакала малку да зборувам на темата за правото на наследување. Правото на наследување е законско право на сите оние кои што се законски наследници на лицето кое што ќе почине. Значи, наследниците го стекнуваат ова право на наследување во моментот на смртта на оставителот и целиот имот кој што е запишан на негово име, независно дали е движен или недвижен имот, тие го наследуваат во зависност од тоа во кој степен на роднинска врска се со него, односно во кој од наследните редови тие се вклучуваат. Согласно Законот за наследување, постојат 3 наследни реда во кои што може да се наследува и тоа, првиот наследен ред се децата на покојниот и неговиот брачен другар. Доколку нема деца покојниот, тогаш се пристапува кон втор наследен ред за наследување и тогаш брачниот другар преминува во вториот наследен ред на наследување заедно со родителите на покојниот. Сега, доколку родителите на покојниот се починати, тогаш правото кој што би го наследиле тие, го наследуваат нивните потомци, односно нивните деца, браќа и сестри на оставителот. Доколку пак тие немаат деца, значи ниту мајката, ниту таткото немаат деца, тогаш целата оставина ја наследува брачниот другар на оставителот. Сега, исто така, многу е често да таткото и мајката имаат деца од други бракови и тогаш, значи, бидејќи една половина во вториот наследен ред, една половина од наследувањето му припаѓа на брачниот другар, а втората половина од она што е предмет на оставина им припаѓа на родителите по половина, значи на секој родител по 1/4. Сега, доколку тие имаат деца по мајка, односно браќа и сестри на оставителот по мајка и браќа и сестри на оставителот по татко или негови полубраќа и сестри, тогаш тие се наследуваат, значи делот кој што припаѓа на мајката, ако мајката е почината, делот кој што припаѓа на таткото, ако таткото е починат. Исто така и има и трет наследен ред кој што многу често, односно многу ретко во праксата се доживува да се случи, бидејќи првиот и вториот наследен ред се најчести случаеви и во тој случај наследуваат бабата и дедото на покојниот, односно доколку тој нема свои потомци, нема деца, нема брачен другар, нема, значи неговите родители се починати, тој нема браќа и сестри, односно немаат потомци неговите родители, во тој случај наследуваат бабата и дедото на оставителот. Сега, значи има некои исклучителни случаеви кои што го исклучуваат или го намалуваат големината на наследниот дел на наследникот, значи во одредени околности кои што во зависност од секоја ситуација во која што оставинската постапка се наоѓа. Така, на пример, ако имаме втор наследен ред во кој што наследува брачниот другар и родителите на покојниот, а родителите се починати и треба да наследат нивните деца, а брачниот другар е во тешка финансиска состојба, односно предметот на оставината е многу мал, тогаш може поголем дел од оставината или целата оставина да ја наследи брачниот другар, а останатите наследници кои што се во правото на представување од нивните родители, односно браќите и сестрите на покојниот, да наследат помалку или да не наследат воопшто. Исто така, право на наследување нема брачниот другар кој што пред да почине оставителот бил во бракоразводна постапка, односно било поведена бракоразводна постапка, била поведена постапка за поништување на брак, во тој случај по смртта на оставителот, доколку се утврди дека таа постапка за поништување на бракот е основана и таа постапка за развод на брак е основана, тој брачен другар нема право ниту на наследување, бидејќи не му бил брачен другар за време на животот, односно пред смртта на покојниот, ниту пак има право на тестамент доколку покојниот за време на својот живот додека биле во брак оставил некој тестамент. На кратко, овие се условите за наследување, односно редовите на наследување по кои што се оди доколку некое лице почине. Ви благодарам за вниманието и се гледаме во некое следно видео.